Драги приятели, вечерва, че ви се обратвам преко видео парака, значи винага си обмината са уния, шо има желба да ги следят моите анализи, трябва да притиснат на копчето subscribe или предплати се, или ако би всяка промена почета, като ви се извина за сегашните видео и сега, значи не прашаме драсена причина, пака ще отборвам, но то не е причина да видеото или моите анализи не бидат добро слушнати, особено на никои намерата. Значи, како што реков на почетокот, вчера почна еден бурен ден, почна со признавањето или со декретот што го издаде председателот на Руската Федерација Владимир Путин, со признавање на двете самопрогласени републики Донецк и Луганск. Ново го примора председателот на Украина, Владимир Зеленски или Владимир Зеленски, кој полека ќе почне да жолти, да пожолтува. Наскоро ја очекувам украинскиот народ да се крене и да си очи си дворот. Инако во сето е последица на една работа која се вика обојна револуција или Майден во Украина од 2014. Но да дојме до вчерашниот пасон, значи мора прво да се протокува 2014, тогаш доаѓа Порошенко и обидот на САД Украина да се вовлече во НАТО, со што би биле директно на руските граници, а поточно ни беше потребна базата на Крим или само и од Кримски полуостров, бидејќи од само имат преглед и на Средноземјето и на Европа. Тоа го увиде и Путин и другите, затоа веднаш се организира референдум во на Крим, пардон, и Крим се припои кон својата матична земја, тоа Русе. Она никош не бил, Крим никош не бил под Украина. 55-та во 1955 и 56-та Никита Хрушчов, кој беше председател на СССР и украинец, го одзима од Русија и го додава на Украина, која за прв пат постанува република да се разбереме или во СССР, а прв пат ја добија државна свидетелство или од 1921 како Македонија со распад на СССР, а ние со распад на Сапреја. И во Русија мислам има многу, пардон, во Украина има многу руско население, тоа се се кои во историја биле заедничка држава од Киевска Русија па навака. Значи, самото признавање на Луганск и Донецк не е со цел овие две републики само прогласи да се припадат кон Русија, не. Напротив, тоа е со цел да се заштите населението во Луганск и Донецк од последното бомбардирање или рекетирање на украинските војни сили. И исто така, со цел да председателот на Украина, Владимир Зеленски, се приземи и почне да го проведе оно што го подпиша неговиот претходник Петар Порошенко, тоа са договорите Минск 1 и Минск 2. Со влегувањето на руските трупи во Луганск и Донецк, што во моментот се случува, ќе мора да се тргне кон примирие, значи да дојде до затишје на пушките, а тоа ќе донесе, мислам, да седнуваје на преговарачка маса на Украина со самопрогласените републики, тоа са Луганск и Донецк, познати како ДОНБАС, или поточно кажат, тоа е период кој мора да проследи, бидејќи украинците и русите никош во својата на историја не би го... Не го виволят, тоа са многу два близки народа во една иста држава, нормално дека и они си имат различата, сме не са потпуно исти. Но тоа е факт, инако ако вака дојде, ќе дојде до тотален распад на Украина, бидејќи таму има угарска земја, има полски земји, словачки, чак и Бугарија има, мислам дека две села има во близината на Одеса, бугарски, кои са влезени са во Украина. Таму тоа е во СССР беа. Сега да ми кажам дека се ово што се случува е очекувана работа, но не е со цел да се Луганск и Донецк припадат на Русија, но да се приземи Владимир Зеленски и Украина да одат кон примирение на договорите Минск 1 и Минск 2, каде би се новие две
е самоцепни републики гарантирала автономија во Украина, со што и Украина би останала целовита, значи не би дошло до делење на Украина, инако она може да биде распарчена таму. Многу народи живеат и многу територии има споено во таа земја, благодарение на царска Русија и нивните освојувања. Значи, ова лудница што се прави е со цел да повторно преку Украина, веројатно во можен конфликт со Русија, видејќи, како што кажав и мој текст, што веќе постирав, двете инвазии на царска Русија, значи Бонапарта што ја врши, и покасно нацистичка Германија, се токму преку Украина и од тие причини Украина е многу важна држава или област за Русија. Од тие причини и рускиот председател Путин и Русија барат Украина и нагласуваат дека Украина и Грузија се црвените линии на Русија, но тоа Запад не го сфаќа. Мене не би сакал да даде воен конфликт, бидејќи тоа цел свет ќе страда нормално. Но, ја на сад си им прашам да се насочат кон Кина. Она ќе и сотре, веќе економски го тоа прави, но наскори на воено, благодарение на воено-техничката поддршка што има од Руската Федерација, а која, мора да нагласам, во моментот се војна сила број 1, не е бројчено, него благодарение на нивното хиперсонично надзвучно оружие. Не би сакал више да ги набројам сите заеме. Ја би препорачал нашата влада да си стои на страна. Зашто кај нас се ловеат двајци кај што си ги мерат, тргни се на страна, да не го добиеш си. Инако се знае кога исто ловеат камену село, кај што сум роден не се срамам, тоа е зрноци, и кога конјите се одеват, магринјето, кога конјите се косат, магринјето одеват. Па не би сакал мојот народ и мојата земја да одеа. Кој има желба, некој нека се бори таму. Но не и ние македонци. Факт е дека Украина ни помогна, но ни помогна со ами на Русија, бидејќи Русија тоа време, Руската Федерација, не можеше тука директно да делува како ниво Србија 99-та година. Они е одбрана на Русија далеко тоа. Јас сам зборувам за објективна анализа, новинарски, бидејќи сум сведок и на тоа време, а по професија сам аналитичар, поточно новинар аналитичар, со диплома од Гасновски судени нарасов, група аналитичар, обиќе смер, од 86-та. Ово не би сакал да испадне како фоба или вилошо, но би кажу реално што се случува и објективно, без да зазема страна. Бидејќи на Македонија како пријатели се потер и САД, и Русија, и глупо да се зазема страна, но исто така е глупо и нечовечки да не се каже вистината што се случува. И за мене непромислено да се вовлекува и народи и земја во спор што не е наш, што е глобален, и да заземеш било која страна, ти си легитимна цел за другата страна. Он е повод ни за младенски од народ во Македонија, македонците, нити пак за албанците што го прават и другите националности, ставајќи се на страна, бидејќи самите се обрежуваат како мета за спротивната страна. Драги пријатели, во секој добро неки и во текот на недела која сега започна.